Што е отпад? Отпадот е секоја материја или предмет што создавачот или поседувачот го отфрла, има намера да го отфрли или од него се бара да го отфрли. Едноставно кажано, отпадот е сѐ што е отфрлено, вишок или на некој друг начин фрлено во животната средина. Најголем дел од отпадот во Република Македонија се депонира на легалните и илегалните таканаречени диви депонии и во нашата држава, освен Дрисла, ниту една друга депонија во државата не ги исполнува еколошките стандарди. Според податоците на Државниот завод за статистика, вкупното количество на собран комунален отпад во Република Македонија во 2016 година изнесува 610.227 тони, од кои 84 проценти се собрани од домаќинствата, а останатите 16 проценти од правни и физички лица, од кои 89 проценти од отпадот е измешан отпад, а другото е стакло, пластика, хартија, органски отпад и друго. Сепак, најголем производител на отпад е економскиот сектор, кој за 2016 година имаат произведено 1.845.909 тони отпад, од кој најголем производител на отпад е преработувачката индустрија со 1.638.238 тони произведен отпад. Од вкупниот генериран отпад, само 197.504 тони отпад е преработен со цел да се добијат нови суровини. Верувале или не, со рециклирање 1 тон канцелариска хартија спасуваме 17 стебла дрво, штедиме 4200 киловати енергија и 3200 литри вода, така што за 60 проценти се заштедува енергија во однос на добивање хартија од дрво, а за 15 проценти се намалува и потрошувачката на вода. Според податоците од здравствените институции во Република Македонија, количината на пријавениот создаден медицински отпад изнесува 611 тони. Процесот на рециклирање на металите вообичаено се состои од сортирање, сечење или балирање, односно пакување на отпадните метали според индустриски или други стандарди за отпад. Најчесто рециклирани метали се железо, челик, месинг, бакар, алуминиум, бронза и други метали. Посебен третман на отпадната пластика пак се добива нафта, која е прототип за производство на гориво. Со одредени хемиски прочистувања, добиениот производ може да се употребува како нафта за домаќинството. Колку за илустрација, 1 тон пластика дава 1000 литри гориво. Електронскиот отпад или е-отпадот ги опишува отфрлените електрични или електронски уреди, наменети за повторна употреба, препродажба, рециклирање или отстранување. Отпадот од стакло пак завршува во некоја од домашните компании кои вршат откуп на стакло или се извезува во некоја од соседните држави за повторна обработка. Рециклирањето е третата компонента по ред за намалување и спречување на отпад и претставува преработка на отпад во нови суровини, намалувајќи го загадувањето, прекумерната употреба на енергија, како и потрошувачката на нови суровини. Годишното количество на создаден комунален отпад по жител во 2016 година изнесува 376 килограми по жител. Затоа, селектирај го отпадот, за да придонесеш и ти чиста животна средина.